Со действијата што ги превзеле, ја заобиколиле парламентарната контрола врз процесот на планирање и трошење на буџетските средства, обезбедувајќи неконтролиран пристап до финансиски средства потребни за сторување на кривичните дела. На тој начин, особничените целосно го нарушили уставното начело на подоба на власта, на законодавна и извршна и локалната самуправа како темелна вредност на уставниот поредок, а во исто време од стручната јавност и граѓаните го прикриле вистинскиот износ на финансиските средства потребни за реализација на наводниот проект. Од досега прибавените докази произлегува дека 5 и 6 осомничените како службени лица, градоначалници на Обштина Центар, 4 осомничениот како службено лице председател на Совет на Обштина Центар, поттикнати и помогнати од други лица, при вршењето на јавни набавки за изработка на споменици, сториле едно продолжено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 5, ВВ ставови 3 и 1 и ВВ член 22 и член 45 од кривичниот законник. Поточно, тие спровеле незаконити јавни набавки за избор на економски оператор Леарница. При изборот, прифатиле породи со нереални цени од економски оператор кој самостојно не ги исполнувал условите, ниту имал комплетни понуди, а ги отфрлале сите останати понуди. Во овие действија биле помогнати од 8 особничени од италијански државјанин, кој им ги ставил на располагање неговите правни лица, преку кои, во име на повеќе други правни лица, поднесувал однапред договорени понуди и подпишувал договори, иако знаел дека дел од нив воопшто немаат регистрирано дејност, леење или обработка на мермер.